стојна ми е тетка. Ја пријавив на VIP на еден ден, не за да биде толку VIP, туку за да ја споделиме незината несреќа сите заедно. Мислам дека таа кога зборуваше, обкружена секојдневно со таа несреќа, не е ни свесна колку посреќна може да биде и колку работи и фалат. Затоа што се навикнала да преживува со основните работи. И затоа веќе не ни гледа. Се друго е, освен основното, се друго е луксус за неа на еден начин. Те ти раде само што почнал на работа, не знам колку, 6 месеци или колку работа предходно, ја има направено долгото струја, што не знам дали го спомна, кој бил 12 години неплатен, и го влечеле по нив како товар, го беа направили на рати да го исплакеат и за уште 6 месеци ќе беа слободни од тој товар. Па има надеж да направат соба за Милан со тоа што тети раде работеше во фабрика за мебел, на еден начин да ја помогнат и на рати да ја направат собата, па така како што работи да се ја исплатува. Животот си го планираше многу убаво. Да реновира куќата целата, да го реновира. Ебе сега там кај што се вработи, полку толку и јаки се вработише, се тражеше работа, се бараше. И се обстанехме. Ќе си реновира куќата, све ќе си средеше. Незините потреби лично како жена да се почувствува убаво, да си купи козметика, парфем, да си дозволи фризер и такви. Тоа, како што кажав, се покрај основните потреби е за нив луксус и затоа никогаш не си го дозволила. Тоа, не знам, да веројатно од свадбата или некоја друга близка свадба не била на фризер и нема добиено соодветен третман како жена. Не искажуваш он дека има болки, не кажува, трпиш. И одеднаш и пукна му срце на место, баш на Нова година и така. На Нова година, после чиститањето за Нова година со Милан, и после 3 сати слушнав најтажната вест, тоа дека татко му починал, и тоа Милан ми соопшти многу тажно, даде, тато умре. Не знаеш како да вратиш на таква порака. Помислив колку е тежок животот, едноставно. Му кажав да биде силен, дека тој ќе биде сега единствена поддршка на мајка му. Супер, секој ден фудбал, ме тренира фудбал, он ме тренираше фудбал. Заради него сум денес кај што сум. Зашто го нема тата? По смртта на татко му Милан, еден месец седел без струја, на свеќа пишува домашно. Криво ми е што немам услови за живот. Ете, во една соба сум, оваа соба, немам кујна, немам купатало, немам. Овде да се бањаш од твој век си. Во една соба да живееш. Тој ми е криво. Најтешко ми е кога ќе видам дека се нервира. И помагам за се. Од кога се оперира, секој ден и помагам. И мијам садови, се, за дрва, ставам дрва да не дига тешко. Па знае дека нема и нема што да бара. Бара колку имаме. Ја не барам као другите по 200 по 100 денари, а до 50 денари максимум, повеќе не. Па стрекни што ќе ме направи. Па здравје пред се. Здравјето е на прво место. По едно купатило да има. Да има кај да се бањам. Тој ми проблем најголем. Па не немаме купатило, би сакал купатило да имаме, да соба за мене. Кој што реков интернет, кој со компјутер да можам да си играм со другарите, се. Посакувам магично да се избришат сите проблеми, сите долгови, да се случуваат само среќни моменти и сето тоа што било тешко да остане позади нив, никогаш повеќе да не ги сретам. Изненадувањето Милан долго ќе го памети, а тренерот Маријан ни соопшти дека одсега сите патувања со клубот ќе бидат покриени од фудбалската школа Гроздановски,
а Милан треба да исполни само едно ветување. Кога ќе стане голем фудбалер, нашата екипа да има почесно место во ложата на стадионот. И после сите таги и сите болки. Мачни и мрачни денови. Време е за светлина. И овој пат сум без најава. Отпуста, возбуда и радост. Ништо друго не ке биде важно. Биди човек ова време тажно. Подај ти рака, срце да се радува. Тоа знаеш година овде во Сурбас. Тоа ги извадиме во една. Ама кај ти го ставиме? Не знам. Па во таа другата соба или надвор? Ниже нема другата соба. Во другата соба. Ајде кажете кај треба да се ставиме. Ајде во другата соба. Да има прво креветот на Милана му го ставиме. Па после ќе го тргнеме и овај. На нашиот апел се огласија многу добри и широкогради луѓе. Секој со жилба да помогне да пружи рака. Изненадувањето со креветите беше прво од листата на убави работи. Иако ни рекоа дека сакаат да ги донираат без камери, не можевме, а да со вас, драги гледачи, не ја споделиме радоста на ова семејство. Вредните мајстори брзо ги внесоа новите кревети. Уште побрзо ги изнесоа старите. На едниот од нив, десетина кебиња, за да ја покријат дупката и излезените федери. Милан побрза да донесе право смукалка, која дома ја немаат. Ја позајми од соседите за да исчистиме. Монтирањето брзо, штрафчињата се завртуваа, даските се редеа. Колку ли треба да била голема маката на стојна, кога наставените нови кревети и дојдоа солзи радосници. Одмавнуваше со глава во знак на неверување. Нови кревети, после 16 години. И не само што добија нови кревети и душеци, туку и нова постелнина и перници. И мора да се пробаат. Милан прв. Олте, Милан, три... 3-4! Какво е чувството? Супер! Супер! А на мама се уште не и се верува. Со здраве да се здраве и се здраве. Хвала, хвала. Ти го пробаш? Ајде! Нема ништо ни дупка, ни кеме, ништо не ти треба. Нема. Да. Супер.
Нема кебиња да здоле сега. 10 кебиња имаш постеле. Не, имаш сега само за покривање? Да, имам кебиња за покривање. Супер, фала ви многу, што да кажам. Немам зборови. Вечер кога ќе си легнеш, видиме што ќе се одмориш, нешто најубаво. Важи, важи. Супер. Имаме ние, тек сме почнале со изненадување, тоа е првото. Понатаму денеска биди спремна, значи баш на така убава изненадување. Добро. Добро, добро, фала ви многу. Немам зборови, не знам што. Немам зборови. И кога веќе креветите се наместени, да го утврдиме уште еднаш планот за купатилото. Во суштина, овдека некаде би требало да се наоѓа купатилото, она што ни остана е да исконтактираме со водоводжијата, да се пријави водоводжија, кој што сака да помогне. Меѓутоа, тој треба нели да ги каже сите оние активности кои што тој ќе ги заврши, а и да ни каже како све материјал потребен, па доколку има потребен, повторно ќе побараме нели поддршка од вас. Звони, може водоводжијата. А не Андреј. Може нешто има да ми каже. Кажи. Поздрав, чао. Така иде тоа. Вие сте спремни? Каде си? Спремни сте? Да идеме сега по нови изненадување, идеме во Скопје? Да. Окей, добро. Заклучите ги таму креветите да не дојде некој да спие. Ајде. Стојна од свадбата не била на фризер, па ова беше на вистина големо изненадување за неа. Едно од неколкуте. Сега? Не сум. Не. Е, сега вака. Сакате вие вашата боја да изфарбаме целата? Да. Не сакате да ви е шарена, него да е еднобојна и да има убава нијанс? Да. Е, сега ние коренот, пошто ви е израснат, тука ќе ја ставиме на убава боја и надоле ќе ја прилиеме со колор тач, со да добие сјај, да се наполни целото влакно, да биде целата изедначена и да биде многу убава. А за шишење, дали може малце доле да ја малце освежиме? Може, да, може. Да. И после на крајот ќе си ја изфенираме за да она го добие тој сјај да се извлече влакното и да биде многу убава. Се согласувате? Да. Кажи. И ја оставаме да ја досредат Стојна, за да ви покажам какви подароци предходно им одбравме од нашите пријатели.
Стојна рече дека последен пат си купила нешто за себе пред 5 години. Па затоа, ние сега одбравме нешто што сигурно ќе ја развесели. А на новите кревети најдобро одат нови пижами. Здраво! Јас пак пристигнав кај вас. Треба да одберам подарок, баш подарок за мајка и син. И јас мислев подарок да бидат пижамчиња. Добар избор се? Им одбравме по еден пар и на мајката и на синот. Нови кревети и нови пижами за убави соништа. Додека привршувавме со фризурата и шминката, ве запознаваме со Давор. Неговата љубов кон готвењето прераснала во Facebook и Instagram профил со рецепти за готвење кои се совршена инспирација за влюбениците во готвењето. А влюбеник во готвењето е и Стојна. Ти ја раскажав генерално приказната и ми тикна на тебе заради тоа што ти буквално нели од Facebook, од она што ние го гледавме, а всушност целата приказна ти почнала во кујна и од љубовта кон готвењето. Она што ми го кажа Стојна дека и она нели има голема љубов кон готвењето, а сини потврди дека супер готви. Така да ќе те запрашам тебе прво како ти почна целата приказна. Целата приказна започна на Facebook, нели, од каде што вие ме најдовте. Facebook и Instagram, каде што ги споделував секојдневно сите рецепти кои што ги подготвував дома. Ги подготвував за пријателите, за семејството, си правев некои интересни собиранки. И всушност од пријателите потекна тоа да почнам да ги објавувам рецептите, за да денеска нели дојде до тоа и на јавно на телевизиските екрани да ги споделувам рецептите. Па така на кратко започна мојата приказна. А кажи ми, не си едуциран, мислам, немаш некаква школа за готвач нешто? Само готвач, не. Се ова готвењето ми е хоби, така да се што правам, правам од голема љубов и го споделувам на социјалните мрежи со сите оние кои што ме следат. Така, имаш некој милен рецепт? Односно или од тие бранши како се става тие сектори на не знам тесто, сладко, солено. Да, да. Значи сакам многу да подготвувам месени работи и десерти. Тие две ми се значи подеднакво умилени во однос на готвењето. Да, подготвувам и солени работи, меѓутоа од тие две гранки во готвењето ми се умилени. Со се месење, со се све и со се сукање? Со се сукање и со се тегнење. Вистина. Да, да. Нашата учесничка исто така обожува да меси од она што слушнавме и рече дека прави многу убав зелник. Ние уште не сме го пробале, се надевам дека ќе успееме. Така. Е она што го имаш како производ, освен храната, да. Е готвачот. Да. Кога го направи, има совршено добри фотографии. Таму буквално тетерата ги изедеш, нели? Благодарам. Готвачот го направив точно пред година дена, декември 2017. Навистина го бараа луѓето, значи ги бараа сите рецепти да бидат напишани во една книга, за да можат покрај тоа што тие кои што немаат нели Facebook, Instagram или пак не користат интернет воопшто, ќе можат да ги погледнат во оваа книга и да ги имаат секогаш при рака за да подготват нешто вкусно, нешто што никогаш нема да ги изневери, постапка по постапка е објаснато внатре се, така да еден приручник за готвење кој што секоја домакинка би требало да има. Е, сега е време за новата мама Стој.
Насмивката ја очигледна, а радоста скришна. Стојна има долга, убава коса, но прв пат вака исфенирана. Вака насмејана, подготвена и да ја оствари својата желба да најде работа. Затоа ги замолуваме работодавачите да понудат работно место за Стојна. И сега е време за исполнување на најголемата желба. Па стрекни, што ќе ме направи? По едно купатило да има. Да има кај да се бања. Тој ми проблем најголем. Па, ние немаме купатило, би сакал купатило да имаме. На упатиниот апел се огласија многумина. Буквално цела Македонија се обедини околу семејството на Милан и Стојна. Најголемиот јунак ни е водоводжијата Јане. Него го запознавте, а неговите златни раце ја изведоа целата водоводна инсталација. Ни се пријавија повеќе компании, но и индивидуалци, кои широкоградо ги ставија на располагање своите производи и своите услуги. Одлучивме дека за радоста да ја споделиме на повеќе срца, од секаде ќе земеме по нешто. Па така, цевките ги земавме од продавница за санитарии во аеродром. Па се упативме во Сет за да земеме бојлер. Чест и задоволствени да одговориме на вашиот апел. Сетек, како обществено одговорна фирма, секојаш ќе искача во пресред на вакви акции и да пружи помош секаде каде што е необходно. За санитариите и мебелот во купатилото, дестинацијата беше Виница. Јас ви ги испратив димензиите и во однос на димензиите, значи што е она што можеме да го понудиме, за чим треба вица школка? Да, ние ги имаме веќе разгледано. Понудата што ми ви пративте и на тоа сега соодветно ќе одговорим. Добро. Значи почнуваме од моноблок. Значи ќе им дадеме моноблок. Кој што е комплет со пловак, штуцна и сега што е најатрактивно нешто да биде со меко затварање. Да, значи сега ќе им понудим исто така умивалник кој што е соодветен на тие димензии што ми ви ги пратите. Значи имаме и јорманча. Одлично. Да, да. А, супер. Да, да. Имаме голем избор на чешми. Така. И за сечи и джеп. Значи ќе им нашата чешма е која што требаше топло ладно да има. Да, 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 топло ладно, тоа е таа чешма. Еве ни чешмата. Да. Топло ладно. Сега нема ни топла ни ладна, после ќе има. Да. Е, тоа е топло ладна и тоа е туш батеријата. Аха, добро. Исто топло ладно. Значи имаме голем избор на слушалки. Овие тука? Па да, да. Так, тоа. Добро. Слушалки. Добро. И сега вака, од она што ни беше дадено како димензија од самиот архитект, да. Значи имавме нели местоположба на умивалникот, на кадата, меѓутоа ни препорачи да ставиме параван како не би се, нели, не би прскало и така натаму. Значи ќе биде како тоа му доаѓа со цокла, меѓутоа ќе треба да ставиме параван. Не. Дали имаме и така имаме, опција? Да, имаме, да, имаме голем избор на паравани со повеќе димензии и секогаш одговорно со одвет. Ајде да видиме. Значи ова се да, паравани? Тоа се така? Паравани, 90 на 90. Ова мислам дека е голем. Тоа е, да, 100 на 100. Добро. Генерално може да бидат и вакви, така? Да, само може, ама тоа е со поголема димензија. Добро. Значи тоа е со одветниот, кој што ќе им одговара. Така, значи да се затвори, да нема прскање. Отлично. Тоа е, значи, калено стакло, со магнетни лајсни. Многу убав. Голема среќа. Од тука ние од Виница ќе однесеме голема среќа во село Мршен. Баш ми да мило. Баш ми мило да биде. Значи кога веќе одбравме, тогаш значи останува да натовариме во комбе или во било какво средство за транспорт и да носиме во Мршен. Така? Баш ми мило, да. Така. Секако тоа ќе направиме. Плочките ни се од тетава. Гипс картонот ни од ѓорче. Вратата и прозорите ќе бидат од драчева. Се огласија и луѓе кои сакаат да донираат од македонска каменица.
da li si blesok što postoji? Trepet od krilja. Како што гледате, се враќам со насмевка. Затоа што конечно можеме да кажеме дека нашата мисија веќе почнуваме да ја доведуваме до крајот. Овде се плочките кои што ги донираа добрите луѓе со големи срца. Значи овде го имаме цементот кој што е неопходен или за да може да се направи така наречена кошулица, па за да може да се направат плочките, а сега ќе ве внеса за да видите што се е направено внатре. Хајде. Еве сме внатре, еве ни го човекот кој ще заврши најголемата работа. Јане. Еда, значи се наоѓаме така. На истото место се наоѓаме. Така, меѓутоа сега сосема различно изгледа. Она што го направивме е го преградивме делот. Така. Од картон оставе. Така. И од невозможно направивме возможно затоа што тука воопшто еден мал дел завршивме. Пустори поголемиот дел. Така, поголемиот дел стануваше збор за тоа да го прилагодиме просторот за да може да се направи. Така. Така. Так. Кажи ми што све направивме. Така, има значи го ја направивме електриката во просторот кај што го адаптиравме за купатило. Ја поставивме водоводната инсталација, одводната инсталација. Го завршивме тој дел и сега чекаме да настапат плочкарот. Да се залепат плочки. Да се залепат плочки. Таму имаме прозор кој да што се ги смени да прозорот. Имаме врата која имаме, што ќе да, која треба да се монтира само, мерките се земени, така? Мерките се земени, да и прозорчето ќе стигне наскоро. Значи тука ни е мебелот кој санитаријата која треба да ја монтираме во купатило кога ќе биде готово. Така. Со плочки. Што беше најтешко во однос на изведбата, тоа што беше твоја работа? Најтешко. Тоа се како... За мене е рутина. Да, рутински работи, мислам, кога се ренови, кога се прави купатило. Тука ќе биде, чека сега, туш кабината ќе биде тука. Туш кабината ќе биде од таа страна, значи од Кај, од северната. Од северната страна. Туш кабината малку го сменивме планот. Од оваа страна, значи од левата страна ќе дојде умивалникот со гледало. Таму ќе дојде веце школката исто од северната страна. И од десната страна ќе ни дојде бојлерот и веш машината. Така. Одлично. Ова одлично изгледа. Така. Само што да го довршиме и да прашам тука сега да видиме стојно. Да слушам сега. Дојди слободно. Со херпес. Па јас бев минатиот пат со херпес. Така беше? Јас минатиот пат кога дојдов бев со херпес, така да тоа не е никаков проблем. Дали ги исполнивме очекувањата да прашам? Да. Да? Да, да. Како ти изгледа сега? Па супер. Многу е убаво. Уште кога ќе биде завршено? Ќе биде уште поубаво. Така. Ја исполнивме најголемата желба? Најголемата, да. Дел од поголемата. Дел од поголемата. И за кујната, да. За кујната готово. Уште тоа да го завршиме и така. Е, па добро, ќе дојдеме после кога ќе биде све направено и... На бањење. Да, на бањење ќе дојдеме. Сите поред, кој прв ќе се бања? Јане? Не, не, не. Мајсторот, мајсторот не се бања тој, што он прави, не, не. Да, обидни, што тогаш Милан ќе го пуштиме. Прав Милан, се знае кој. Одлично. Одлично, много. Баш ми е мило, да. Стар, много ќе дојдеме. Значи, мисијата почнува да се остварува. Јас само на крајот ќе ви кажам дека со огромно задоволство сега ќе си заминам, а после, како што најавивме, се враќаме овде да се избањаме. Уште три светови, ако заумине ќе изгаснам.